На 8 март прославата се тираше постаро. Во градот и во раците на жените доминираат цвекињата. Мило ни е и сме многу задоволни. Убаво си прославиме синоќа, денеска си прославиме убаво во школото и подарени ово директоро. Освен блиските, на нив се сетија, речи си сите. Први почнаа политичарите. Продолжија училиштот. Денес е вторник, 8 март. Празникот на жените. Сите мајки, баби, наставнички, тетки и војни добиваат подароци. Но сите жени се најсрекни, затоа што им подаруваат нивните внуци, деца. Изработувавме цветиња за денот на жената, 8 март. Тие се изработени токму од детските раце. Се тоа она што е направено од детските раце. Е направено со голема љубов, топлина. Вака денес беше за едни, за други се си беше постаро. За мене не е ништо посебно, немам никаде финанси и за мене секој ден како и 8 март. А постаро си остана и статусот на жените. Конкретно кажано, одвај 1,5% од жените има свој бизнес. Околу 2% се на раководна функција. Во политиката се застапени со не повеќе од 30%. Во вкупниот број на невработени, жените учествуваат со 38%. Од вработените 39% отпаѓаат на жените. А платите збирно пресметано им се за 20% помали од оние на мажите. Токму и поради ова, многу мина и имаат заборавено зошто 8 март воопшто се слави. Уште помалку се памети која е Клара Цеткин. Таа беше првата што нешто во врска со работата да не биде толку напорна, да биде повеќе платена. Инаку Клара Цеткин била германски максистички теоретичар, активист и борец за правата на жените, вклучително и за добивање право на глас. Со овие барања, таа во 1911 година го организирала првиот меѓународен ден на жената.